Утре по 19-ти пат ќе се одржи турнир во ракомет во организација на ракометниот клуб Текстилец од Штип. На едно место ќе се соберат и најмладите и најстарите, ќе се споделат искуства, ќе се сумираат резултатите од изминатава година, но ќе се бара и подобриот на теренот. Центар на случувањата ќе биде спортската сала на основното училиште Тошо Арсов со почеток во 11 часот. Овој турнир е дел од програмата за одбележување на денот на градот 19 декември, Свети Никола и денот на раѓањето на Ацо Шопов.